Плодна творечка година за новинарот и публицист од Гостивар Киро Кипровски. Наскоро ќе ги промовира двете најнови дела создадени во текот на оваа година. Се работи за книга посветена на древното македонско светилиште Бигорскиот манастир и книга со новинарски записи, репортажи, човечки истории и фотографии од неговото полвековно новинарско искуство. Најголемиот дел од текстовите се врзани со поширокиот гостиварски регион, со што може да се каже дека оваа книга е еден вид енциклопедија за Гостивар. Така. Тука се поместени текстови од 68 година и во оваа прилика сакам да кажам дека меѓу првите текстови е текстот за Трајче Ристовски. Тој е првиот гостиварчанец кој беше на операција на срце во Хјустон, го оперира прочуениот светски кардиохирург доктор Дебејки. Неслучајно го спомнувам овој настан, да ни послужи на сите како еден совет, како една поука. Докторот со писмо известува фамилијата за успешноста на операцијата, да не се секира за сопругот, дека има од тогаш Југославија пациенти и други со кои разговара и времето брзо му поминува. Не само докторот, и главната сестра пишува неколку писма. Што значи дека таа практика од Хјустон треба и кај нас да се применува. Еден од записите во книгата е за нобеловецот со гостиварско потекло, доктор Ферид Мурат, односно за неговата посета во родното место на татко му, селото Лакавица. Неговиот престој го одбележав со извештај, али оваа белешка мене ми остави солзите на нобеловецот. Зошто солзите на нобеловецот? Затоа што човекот, без разлика дали е нобеловец, доктор, обичен, тој има емоции. Кога се качи на бината, кога виде негови сограѓани од татко му, од корените, и кога се потсети од каде татко му доаѓа, какви луѓе, пред да се качи на бината, му покажуваа слики од татко му. Му се претставуваа роднини. И кога почна да зборува, почна да плаче. И не можеше да се соземе. Првите чекори во новинарството Кипровски ги направил во детскиот неделник „Наша просвета“. Како средношколец и студент соработувал со младинските весници „Млад борец“ и „Студентски збор“. Новинарската кариера ја градел во медиумите „Нова Македонија“, „Тањук“, „Мија“, „Макфакс“, Радио Скопје, во програмите на македонски јазик на Радио Дојче Веле и Радио Берлин. Пишувал за изданијата на НИП весник „Загреб“, неделниците „Журнал“, „Екран“ и многу други. Како матична куќа го има Радио Гостивар, каде работел како уредник на емисиите на македонски јазик.